Трите члена од легато бенд Мелбурн успешно се пробиваат на македонската музичка сцена. Барани се на бројни веселби низ Австралија, иако се формирани пред нешто повеќе од 2 години. Бендот Легато од Мелбурн, Австралија, кој што број 5 членови, постои повеќе од 2 години и се доста барани во оваа далечна земја. Наречи се сите веселби и свечености. Особено карактеристично е тоа што бендот е составен од македонци кои потекнуваат од западниот дел на Македонија, поточно од Битола и Охрид. Број 5 члена. Така. Имаме инструменти. Сите. Кои се потекнува? Хармоника, да. Кларинет, саксофон, тапани, да. Синтесайзер и така натаму. Поставено сите се членови македонци, нормално. Така. Се од битолскиот и охридскиот регион. Се пронајдовте на некој начин. Точно така. Така. И добро соработуваме, сега надевам дека во иднина ќе биде станата професионална соработка. Како што додава Маријан, задоволни се од сето досегашно реализирано на бендот, а се разбира во музичка конотација. Се надевам дека и понатаму ќе создаваме и ќе твориме многу поубави, подобри, повесели песни. А други снимки, видеозаписи се уште немаме направено, но со планот кој го имаме во наредните проекти, се надевам дека ќе имаме многу богата кариера. Годинава бендот Легато сними спот за нивната нова заедничка песна, песна за народот македонски, кој што спот го реализираа во соработка со Им продукција.